На маката се познаваат јунаците, кои со познатиот штипски пркос покажуваат и докажуваат дека се достојни за почит и респект како спортска екипа во цела Македонија. Пингпонгарскиот клуб Шампион ФА е клубот кој повторно е успешен во плејоф возбудувањата и си истрасира пат кон шампионскиот трон. Штипјани на два пати беа подобри од скопски Работнички, и тоа на негов терен. Во првиот натпревар резултатот гласеше 4:2 победа на Шампион ФА. Вториот решавачки меч беше возбудлив и полн со неизвесности. Победи извојуваа Филип Младеновски и Сашко Богатинов, како и во парови, но решавачка сепак беше победата на Александар Кралев за победа на Шампион ФА, изразена со резултат 4:3, а за успехот мора да се истакне и придонесот на Зоран Димитриев, Зоран Штрков и Драги Јорданов. Во финалето за десетина дена, Шампион ФА ќе се сретне со екипата на Вардар од Скопје, во чиј состав настапуваат Кристијан Станојковски, Миле Петревски и Жарко Апостоловски. Инаку Сашко Богатинов како тренер на младинската и кадетската репрезентација на Македонија, во чиј состав ќе бидат и штипјаните Лука Стојчев и Дамјан Стојчев, ќе настапат на Балканското првенство во пингпонг, што од 6 до 10 јуни ќе се одржи во градот Зеница, Босна и Херцеговина.